Благодарам, господин Джафери. Почитувани колеги и пратеници, почитувана македонска јавност. Седница закажана за 11 часот, одложена 3 часа до сега. Владеачкото мнозинство не може да најде доволен број на пратеници за да има квор. Поднесувате закони, оваа седница до вчера, до 19 часот имаше само 24 закони. Денеска, господине Джафери, кога веќе се повикувате на општата атмосфера околу изборите кои што треба да се случат во април, а собранието да се распушти на 12 февруари, да ве подсетам дека во склопот на атмосферата за избори спаѓа и донесувањето на законски решенија, кои што патем речено на оваа седница ќе поминат негде повеќе од 100 закони, затоа што ние примавме закони до 14 часот и нешто. Затоа, кога повикувате на скратени постапки, кога повикувате на општа атмосфера и кога повикувате во опозицијата, да имате во предвид дека во собранието се случува хаос, истиот оној хаос кој што владата на СДСМ го направи во државата. За пример, ќе ви кажам Законот за Агенција за разузнавање, кој што е пуштен во редовна постапка, денеска го пуштате повторно и по скратена постапка. Закон кој што од 1995 година не е променет, денеска на 10 дена пред распуштање на собранието го отпуштате во скратена постапка без консултации со опозицијата и без можност за одредени дискусии по истиот. Зошто е тоа така? Ќе одговорите вие. И не само овој закон. Хаотични се поголемиот дел од законите кои што ги поднесувате. Затоа би ве замолил, кога закажувате седница, очигледно ќе нема можност за нова седница, прво да се исконсултираме, да видиме што е тоа приоритет во овие 10 дена што треба да помине, меѓутоа различни се очигледно приоритетите. Затоа што ВМРО ДПМН ќе ги поддржи сите закони кои што се во интерес на граѓаните и кои што се врзани со рокови за одредени институции да може да функционираат. А овие закони кои што ги носите од типот на закон за опојни дроги и некои слични кои што се приоритети на одредени луѓе од владата и од власта, да си ги чувате да поминат во новиот нареден состав и по јавни дискусии кои што ќе се одржат по истите или сличните законски решенија. Ви благодарам.